Семејството Давчевски, чија куќа целосно изгоре во пожар пред околу два месеци, има потреба од помош од хуманите граѓани. Започната е изградбата на новата куќа на истата локација со материјали кои ги донираа неколку фирми. Сите резерви се потрошени, па семејството не може да продолжи понатаму. Велибор очекува дека хуманите луѓе ќе му помогнат за да се завршат барем најнеопходните работи. Кој милува, кој може да ми помогне, да ме крене малце нагоре, да барем кров да ставам и една соба да направам, колку да се селам тука. После постепено ќе си направам друга соба, по друга. Само колку една соба да има да си дојдам тука, во моја куќа. Семејството во моментов престојува кај сестрата на Велибор, но една соба, велат, е претесна за седум луѓе. Во пожарот изгоре и целата покуќнина на Давчевски. Сопругата Ленче вели дека борбата продолжува и се надева на помош за да може барем да се задоволат потребите на четирите ќерки. Па, највеќе храна ни треба. Хигиенски средства за децата. Сите ќе чекаат Нова година, децата немаат. Новогодишни празници. Семејството живее со пензијата на мајката на Велибор, кој успеала да подигне и кредит од 1000 евра. Парична помош добија од надлежните, но парите се веќе потрошени и сега им недостасуваат уште околу 5000 евра за да се заврши изградбата на куќата. Додека имавме услови, градевме, работевме, од тука нагоре немаме никакви услови, немаме никакви парични средства, немаме материјал и не можеме да работиме понагоре. Што е она што сега приоритетно најмногу ви треба? Па сега најмногу ни требаат цигли, ѓерамиди, капаци и оџаци. Сите граѓани и фирми кои сакаат и имаат можност да им помогнат на Давчевски можат да донираат на жиро сметка 21050166928013 на име Ленче Давчевска, НЛБ Тутунска банка, или пак да контактираат со Велибор на телефонскиот број 070 265 063. Со тоа ќе разбудат надеж кај ова семејство дека идната 2015-та ќе биде многу подобра од минатата.